топка кон Крстев, одличен удар на Крстев и тоа ќе биде гол аут. Го носи адресот на Металург. Мазнов од голема далечина, одново не продолжува нападот на Металург. Игнатов, Аломерович. И пенал. Старт, но имаше фаул. Ева гледаме уште еднаш оваа ситуација. Мазнов и крај голот. Одбрана на Ников. Мазнов. Ево гледаме ова уште еднаш во дуел, дали беше Цули таму? Да. И Таипи. Еве сега шанса за Шкендија и што промашува е Јупи. Положани нафрлува и пенал. Со рака играше еден од фудбалерите на Металург. Еве жолт картон за Крстев. 42-та минута, истекот на 41-та минута. Втор пат. Главниот арбитар Стефче Шулевски покажува. Еве се, еве уште еднаш оваа ситуација. Интересно е што играчот што го направи пеналот не реагира на Джипи. И 1:0 за Шкендија. Конци со 1:0. Па 16-тникот Игнатов, Крстев со рака. И сега постои опасност да добие втор жолт картон, тоа би било црвен картон. И сега нова неволја за Металург. Крстев добива. Толку нервозен Крстев, ако се еве посетиме... таа ситуација уште еднаш. Еве посетиме... таа ситуација уште еднаш. Еднаш. Со број 10 тоа е Мини. Неџипи. Удар на Неџипи, крај голот тоа. Да пробаат да искористат некоја ваква ситуација. Игнатов и токму тоа беше Мазнов. Одлична акција на фудбалерите на Металург. И се обиде таму Аломерович, шанса за Металург. И во последен момент е Мини. Неџипи е Мини и над голот. Кусама се доведува во непријатна ситуација со непотребен треф. Васко Митрев. Тев, прв па вториот жолт картон, што беше црвен. Игнатов. И сега нова можност, несигурност на Ников. Со оглед на времето што преостанува и самиот резултат ги одржува. Значи... Неџипи, одличен ударно и одбрана на Павловиќ. Опасни ситуации пред голот на Шкендија. Отколку која беше комплет. Превар во шампионатот на Македонија, кој што завршува, кој што го исходот од ова соочување меѓу удар на Таипи.